Граните ќе можат да пријавуваат загадување брзо и лесно. Преку Facebook, мејл, веб страници. Инспекторите ќе реагираат директно на терен по нивните пријави. Заедно со нив бевме во контрола. И многу работа, и многу пропусти. Ги нема доволно, немаат заштитна опрема, се соочуваат со закани, недостига координација со другите државни органи. За инспекцијскиот надзор врз искористувањето на природните ресурси на државата, гледајте во емисијата «Разбистри се».